Годината во изминување за штипскиот градоначалник Иван Јорданов е позитивна и исклучително плодна, со мноштво реализирани проекти. 2024 година е година на реализирани проекти, на многу работа и мотивација да влеземе уште поенергично во 2025 година, имајќи во предвид дека пред нас престои можност за инвестирање преку најголемиот буџет кој што досега општина Штип го имала во капитални инвестиции, во нов развој и во она која што Штип како потенцијал го има, а тоа е привлекување на повеќе инвестиции, да успееме заеднички да ги мотивираме младите да останат во нашиот град, овде да создаваат и така да се развиваме. Во име на, еве, она која што престои, сакам на моите сограѓани да им посакам успешна нова 2025 година со многу успех, здравје, берекет, градот Штип да продолжи да се развива, а ние со него да се гордееме.